гостица која со нетрапение очекувавте да дојде. За прв пат пристигна на 3 август во Охрид. Марија, добро ни дојде. Чао, здраво, како сте? Ние сме супер, дали си ти добро расположена пред концерт? Увек. Да? Увек. Дали тоа значи дека си точно на време, секогаш сакаш да биде се подготвена, дали ги провери звуците? Бенд каже да е све одлично, да е опрема јако добра, да ќе све бити како треба и сада, ајде здраво, идем да пеем. За сите фанови, како што и самата најави во интервјуто за 1ТВ, концертот го започна со големиот хит «Паметна и луда». Пријатно расположена и во свој препознатлив стил, Шерифович успеа да ја пренесе позитивната енергија и огромна љубов кон своите верни обожаватели. Хит по хит и сите во еден глас. Стадионот Билјанини извори одекнуваше со неверојатна атмосфера. Дефинитивно, овој концерт на Марија Шерифович и концертот на хрватската пејачка Северина Коич остануваат запаметени за оваа 2018 година. Ваесети 7 јули со Северина и 3 август со Марија Шерифович. Организацијата БМЈ Медија Груп ја исполни желбата на обожавателите да ги видат своите идоли, да ги отпеат со нив најголемите хитови и да имаат уште едно побогато и убаво искуство во Охрид. Лето кое со сигурност ќе се памети. Лето кое ветува уште подобри изданија единствено со БМЈ Медија Груп.